U Dnevniku na регионалната телевизија Удвак ќе гледате. Во Република Македонија денеска се одбележува 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. По тој повод делегација на собранието на Република Македонија и на владата положија свежо цвеќе пред споменикот на Гоце Делчев во градскиот парк, а делегација на општина Охрид свежо цвеќе положи пред споменот бележјето во градскиот парк. Бизнис секторот бараат брза и ефикасна администрација. Потребна е соодветна стратегија за развој на земјоделството, вели земјоделецот Ванчо Стојановски. Од Министерството вела дека во моментов се подготвува 5-годишната национална програма. Веќе 8 години успешно се спроведува програмата «Час за детски приказни» по англиски јазик во организација на Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. Етно вечер насловена како не заборафија во одушеви Охридската публика. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме за денеска. Во дневникот во обичаено избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме. Во општина Охрид свечено одбележан 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Делегација на општина Охрид, предводена од градоначалникот Јован Стојановски, пред споменот бележјето во градскиот парк положија свежо цвеќе. Делегација на Општина Охрид, предводена од градоначалникот Јован Стојановски и делегации на политички партии и невладени организации, по повод одбележувањето на 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, денеска на спомен обележијата во градскиот парк, положија свежо цвеќе. На 23 октомври 1893 година во куќата на Иван Хаджи Николов во Солун, Христо Татарчев, Даме Груев, Петар Попарсов, Антон Димитров и Христо Ботанџиев беше формиран македонскиот револуционерен комитет, од кој подоцна произлезе внатрешно-македонската револуционерна организација или внатрешно-македонско-одринска револуционерна организација. Организацијата се бораше за ослободување на Македонија со собствени сили без помош од надвор. Со тоа почна организираното македонско револуционерно движење кое преку Илинден 1903 година и Крушевската република преку НОВ резултира со создавање на самостојна македонска држава. Празникот Ден на македонската револуционерна борба 23 октомври не обврзува заеднички да ги водиме нашите идни битки за мир, за стабилност, за подобар живот во Македонија, велат од владата на Република Македонија, а воедно на граѓаните им го честитаат празникот кој што не обврзува заеднички да креираме услови за стабилност и за подобар живот во нашата држава. Делегација на владата на Република Македонија на чело со министерот за култура Роберт Алагьозовски во придружба на министерот без ресор задолжен за регулатива за подобрување на инвестициската клима за домашните предпријатија Зоран Шапурич, заменик министерот за информатичко општество и администрација Александар Бајдевски и заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлески по повод празникот Ден на македонската револуционерна борба 23 октомври денеска положи венец со свежо цвеќе на споменикот на Гоце Делчев во градски парк во Скопје. Венци со свежо цвеќе на споменикот на Гоце Делчев положија и делегации на собранието на Република Македонија, на председателот на Република Македонија, на армијата на Република Македонија, на сојузот на борците на Република Македонија, на политичките партии и на дипломатскиот кор во земјава. Владата на Република Македонија им го честита на граѓаните празникот Ден на македонската револуционерна борба 23 октомври, кој обврзува заеднички да креираме услови за стабилност и за подобар живот во нашата држава. Председателот на Република Македонија доктор Ѓорге Иванов по повод одбележувањето на државниот празник 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, упати честитка до граѓаните на Република Македонија. Во честитката од председателот Иванов се вели: Одбележувањето на празникот на македонската револуционерна борба е симбол на долговековниот непокор и борба на македонскиот народ за слобода, државност и независност. Корените на македонската револуционерна борба започнуваат со формирањето на македонската револуционерна организација на 23 октомври 1893 година, кога шестмина македонски дејци ги обедини една визија за исполнување на вековниот сон слободна Македонија. Патот до слободата беше исполнет со предизвици, но нивната сплотеност и решителност за остварување на своите идеали им даде сила да истраат пред тешкотиите. Пламено што го разгореа револуционерите го презедоа илинденците, борците во народно-ослободителна и антифашистичка борба и јасномците кои го остварија стремежот за слободна македонска држава. Без 23 октомври 1893-та не ќе беа можни ниту трите светли илиндени од 1903-та, 1944-та
и 1991-та. Наша должност е да им оддадеме почин на нашите борци за слобода и независност, следејќи го нивниот пример, како следбеници на нашите предци, почитувајќи историската реалност, треба да создадеме иднина за нашите потомци. Се вели во честитката на претседателот Ѓорѓе Иванов по повод 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е Охрид на сите граѓани. Им го честита празникот 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Во честитката се вели. Овој ден не подсетува на решителноста и одлучноста и пожртвуваноста на нашиот народ во стремежот за слобода и за своја независна држава, символ на непокор, патриотизам и правда. Денес им оддаваме почит на шесте великани кои јудрија темелите на македонската револуционерна борба, кои преку Илинденското востание, а потоа и Народно-ослободителната борба и 8 септември, израснаа до формирање независна Република Македонија. Нивниот пример го следат и илјадници наши луѓе, кои несебично жртвувајки се за идејата за слобода за Македонија. Идејата и сонот за слобода на Македонија се пренесува од генерација на генерација. Христо Татарчев, Дамјан Груев, Петар Попарсов, Иван Хаджи Николов, Антон Димитров и Христо Батанџиев се основоположници на идејата за слобода на Македонија. Само жртвата и идеалите на борците за независна Македонија се должни за почит и од нас и од сите инни поколенија, но и аманет да продолжиме да го чествуваме нивното дело. Сите понатамошни македонски револуции и народни востанија ќе почиваат на овој пример. Нивниот пример треба да ни биде водилка за иднината. Ние имаме должност и аманет да продолжиме да чуваме, да се бориме и да работиме за ова идеја, но и да ја пренесеме на инните генерации. Се вели во честитката на Обштинскиот комитет ВМРО-ДПМН е Охрид по повод 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Брза и ефикасна администрација е едно од барањата на бизнис секторот. Според председателката на Сојузот на стопански комори Данела Арсовска, на тој начин приватниот сектор ќе може добро и функционално да работи. Потребна ни е ефикасна државна администрација која што во рокови ќе ги исполнува своите работни задачи, вели претседателката на Сојузот на стопански комори Данела Арсовска. На тој начин, нагласува Арсовска, приватниот сектор ќе може нормално да функционира и да ги остварува своите секојдневни активности. Постојано напоменуваме дека администрацијата во Република Македонија едноставно како механизам, незината големина нема толку значење колку што има незината ефикасност во работењето и наставно постигањето на бараните резултати за она време за кое што е потребно, нели нормално, за да може приватниот сектор добро и функционално да работи и да делува. Во однос на предлогот на владата, вишокот администратици да биде поделен во приватниот сектор, Арсовска вели дека потребна е детална анализа за да може да се излезе со конкретен став. Првиот момент е дека, ќе знаете дека во приватниот сектор секогаш имаме недостаток на добар и на квалитетен кадар. Значи, затоа и апелираме и за имплементација на одредени измени во системот на образование, каде што нормално ќе се возможи за приватниот сектор да се едуцираат младите лица како што би можеле да го најдат своето место во приватниот сектор. Дали и колку тоа е возможно со оние кадри кои што во моментот ги имаме во администрацијата, ние не можеме да знаеме. Затоа апелираме на таа анализа, каде што најпрво би требало да се види со што кадри располага државната администрација, а понатаму би требало и да видиме што од тоа му треба на стопанството, за да можеме да знаеме и да излеземе со некои по-конкретни и бројки и информации. Председателката на Сојузот на стопански комори посочува дека недостатокот на кадар во приватниот сектор е константен проблем и потребно е негово брзо решение. Потребна е соодветна стратегија за развој на земјоделството, вели земјоделецот Ванчо Стојановски. Тој додава дека потребно е организирање на земјоделците за да се пласираат производите на пазарите надвор од земјава, зашто е потребна поддршка од државата, но и искористување на обработливата земја. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски вели дека во моментов се подготвува петгодишната национална програма за поддршка на земјоделството и руралниот развој. Значи, на стабилна, добра, соодветна стратегија треба да се направи. Пред се окрупнување на земјоделските површини, видите во Македонија, посебно во Охридскиот и Ресенскиот регион, имаме многу наши фамилии што се иселени во странство, надвор, од Република Македонија, веќе децени не се тука присутни. Нивните
земјоделски површини останале така необработени. Во светот, во еден добар дел се вршеле стратегии одредени со наметнување на данок на необработлива површина. Бидејќи пазете, земјата ни е денес, само сме корисници, а користиме. Тоа е државен ресурс, економски, и тоа како треба да се користи наменски. Да се наметне еден релативно висок данок, во секој случај тоа ќе размисли собственикот дали ќе ја даде под наем за работа или ќе ја продаде по пазарна цена. За другарството е многу битно, апсолутно. Тука државата мора да биде поревносна со финансирањето на задругите во првите неколку години, да ги стимулира. Сите се вклучени, како што кажав, и во проектите кои што ги отпочнаме во овие неколку месеци, кажав, дали е тоа консолидацијата, дали е крупниот проект кој што започнува сега со реонизацијата на целокупното земјоделско производство, тоа факултетот за земјоделство и храна, секако со својот стручен висок потенцијал ќе биде целосно вклучен и вграден во овој дел, но и во разработката, односно во реализацијата на сите други крупни проекти кои што ги добивме заедно, дали се тоа преку меѓународните организации, ФАО, делегацијата на Европската Унија, како што се моделот на системите за наводнување, од проектирање до реализација, поддршката на македонските задруги проектот кој што го добивме, дали е тоа за инвентаризацијата во делот на шумарството, секако дека стручните капацитети ќе бидат вклучени во сите тековни проекти, тие ќе бидат и се вклучени во сите комисии во Министерството. Етно вечер на Словене, како не заборав, пред Охридската публика. Преку ваквите настани се придонесува за зачувување на старата македонска чалгиска музика. Љубителите на старата македонска чалгиска музика има можност да уживаат во етно вечерта на Словена, како не заборав. Публиката уживаше во настапот на фолклорниот ансамбл Бисери, ансамблот Билјана Јуниор, а како специјален гостин свој настап имаше и маестро Зоран Ѓорлев. За идејата која ми спомна, јас реков секоја чест, треба ова многу често да се прави. Значи, тука не е во прашање е, има пари, нема пари. Да. Кога се во прашање вакви презентации, треба прво да се вложиме самите себе си. Песната е нашиот идентитет. По старата македонска чалгиска музика сме препознатливи и уникатни во светот. Преку ваквите настани ќе го исполниме аманетот на авторите кои стојат за овие дела и само така ќе ги сочуваме од заборав, вели организаторот на овој настан Ѓоко Аловски. Веќе 8 години успешно се спроведува програмата «Час за детски приказни по англиски јазик» во организација на Обштинската организација на Црвен Крст од Охрид. Програмата е наменета за деца од 4 до 7 години со цел поттикнување на љубовта кон книгата, но и изучување на англискиот јазик. Потикнување на љубовта на децата кон книгата, но и доближувањето на англискиот јазик се целите на програмата која спроведува Обштинската организација на Црвениот Крст од Охрид, насловена како детски час за приказни по англиски јазик. Програмата е наменета за деца на возраст од 4 до 7 години, вели координаторот на програмата Јованка Сиондоленц. Тимот е шарено лик, затоа што на одредени теми на кои што ние разговараме со децата, имаме се по некој експерт, па можеме да ги прошириме нашите видици и видиците нормално на дечињата со кои што работиме. Е прекрасна работата со деца, е прекрасна работа, е прекрасна активност и како што реков, треба да се сака и треба да се има желба и љубов кон ова работа. Секој час е структуриран така да приказните го пратат целиот циклус, додава Сиондоленц. Секој дете индивидуално има можност да одбере, она да одбере она книга која што него му се допаѓа во тој момент. Многу често се случува неколку дечиња заедно, па во помали групи, да одберат една книга, па волонтеро да им ја чита, па тука имаме една интеракција, една фина релаксирана атмосфера. Негдека околу 10-15 минути, е доволно за да дечињата веќе се адаптираат и да бидат подготвени за она што следува како втор дел од часот. Секој час имаме одредена тема на која што разговараме, додава Сиондоленц. Инаку програмата постои веќе 8 години и е доста успешна.
На 22.10.2017 година, околу 12 часот и 30 минути при изведување на градежни работи на автопатот во изград Бакичево Охрид на местото викано Лавчани, работниците 53 годишниот МА од Дебар и 57 годишниот ВЛ од село Могорче Дебарско биле удрени од срево кое што било под дејство на компромиран воздух. Тие биле пренесени во медицинскиот центар во Кичево, каде што им била укажана лекарска помош. Кај лицето МА биле констатирани тешки телесни повреди на главата, по што бил препратен во ургентниот центар во Скопје, а кај ВЛ биле констатирани телесни повреди и по укажаната лекарска помош бил пуштен на домашно лекување. Увид на местото на настанот извршила екипа од надворешната канцеларија за криминалистички работи од Кичево. Се превземаат мерки за целосно расчистување на овој случај. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Под влијание на влажен и студен воздушен бран, денеска провладува облачно време со повремени врнежи од дошт. На места врнежите ќе бидат и пообилни околу 40 литри на метар квадратен, особено попладне во источните делови, каде што локално ќе бидат поројни и проследени со грмеж. Во текот на денот дуваш умерен до засилен јужен ветер на места над 70 км на час, кој доцна попладне го промени правецот во северен. Во текот на ноќта на планините врнежите ќе преминуваат во снег. Утре ќе се задржи претежно облачно и студено со повремени врнежи од дошт, особено во северните делови. На планините врнежите ќе бидат од снега, на повисоките места ќе се формира и снежна покривка, особено во северозападните делови. Максималната температура ќе биде во интервал од 7 до 14 степени. Од среда во текот на денот ќе има постепено намалување на облачноста и дневната температура ќе биде во пораст и во петок ќе биде во интервал од 18 до 25 степени. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.